70 години јасно минатаму продолжува да биде силен стожер на она што е Македонија денес и она што сака да биде рамноправна членка во евроатланските структури. Асном беше спој на стремежите и на левите и на десните сили, зашто беше создавање на државата, вели председателот на МАНУ Владо Камбовски во рамките на научниот собир посветен на 70-денискиот јубилеј. Голем факт што сите наши вака по некоја шина разбирања, дали Асном бил на едните или на другите, или пак според мене ги спојил заедничките напори на сите од нив, ги прави депласиране. Влегуваме во посттранзицијскиот период кој е многу потежок зашто се конституира демократска правна држава, која ослободувајќи се од разните изми типични за 19-тиот и 20-тиот век, треба да прерасне во моќен политички систем кој ги приближува спротивставените страни и тенденции. Како некој чесен брокер, знаете, помеѓу сите тие различни струења што се појавуваат во општеството. Значи, како еден независен инструмент на помирување и артикулација на различните интереси. За ова потребно е заекнување на институциите, независно судство, силна и професионална управа, кои нема да бидат под влијание на одредени струења, што може да го засенат началото на законитост, уставност и владење на правото, порачува првиот човек на МАНУ.